Министерот за здравство Никола Тодоров денес беше во посета на Центарот за традиционална кинеска медицина во Штип, кој беше отворен минатата година. Досега над 500 пациенти од Источна Македонија го посетиле овој центар. Преку традиционалната кинеска медицина се овозможува и третман на пациенти кои што се со хронични и акутни заболувања. Преку традиционалната кинеска медицина се даваат услуги на пациенти кои што се и со хронични и со акутни заболувања. Во овој центар работат експерти кои што беа на едукација во Кина, некои од нив шестмесечна, некои подолга, двегодишна едукација. Имаме професор од Кина, кој што заедно со нашите доктори, физиотерапевти и работи овдека во Центарот за традиционална кинеска медицина и можам да кажам дека сум исклучително задоволен што овој проект се реализира. Целта за отворање на овој центар е граѓаните одблиску да се запознаат со кинеските техники и ги почувствуваат нејзините бенефити. Но за да се посети центарот, потребно е пациентите претходно да имаат резервирано термин. Досега во центарот се јавиле пациенти со секакви болести, истакна директорката на Центарот за традиционална кинеска медицина Ленче Николовска. Кај нас во центарот се применуваат сите техники што се применуваат и во болниците во Кина. Значи се прави акупунктура, таа е најчесто застапена, капинг терапија, терапија, тоа се терапија со вендузи, се прави моксибустија, со посебни пори за загревање на акупунктурните точки, а се прави гуаша терапија, тоа е стружење на кожата со, исто така со посебна направа која што предизвикува зголемување на микроциркулацијата, електроакупунктура со помош на стимулација на акупунктурните точки со електрична струја и само електропунктура, тоа се посебни електроди кои што се поставуваат на акупунктурните точки. Техниките за кинеска терапија се одвиваат на исти начин, како во Кина, така и во Македонија. Ова техника, метода, Сите методи и техники what we use, almost the same in Chinese hospital. Тука во центарот се речиси исти како оние што се користат во центрите за третирање во Кина. We have very qualitative working results. Имаме одлични квалитети и одлични резултати во третирањето, значи, на различните болести и одлични резултати се. We have a very good relationship with patients. И одлична врска со сите пациенти и одличен професионален однос. Освен македонски државјани, во центарот се третираат и пациенти од странство. Тодоров најави отворање на центар за традиционална медицина во Скопје и во други градови во земјава.